винаги син е име кое се истакнува во музичкиот свет. Додека повеќето пијанисти ни звучат слично, без шарм или очигледни чувства кон музиката под своите прсти, пијанистот со бучава коса се истакнува меѓу сите нив. Кисини освојува публиката низ целиот свет со својот уникатен и сензитабилен стил, се навраќа на романтизмот и дозволува да дојде до ушите на слушателот. Евгений Кисин е роден во Москва во 1971 година. Тој уште две години започнува да импровизира со мелодии на клавирот и неговата мајка, која била наставник по пијано, забележала дека има исклучително талентиран син. Евгений покажува дека има апсолутен слух, афинитети кон клавијатурата и се подобро расчитувал ноти. Кога наполни 6 години, го запишуваат во училиште за талентирани деца, Музичката академија Гнесин во Москва, во класата на професор Ана Павловна Кантор, која до ден денес останува единствен професор во музичката едукација на Кисин. На 9 години го има својот дебитански настап каде што го отворил Моцартовиот клавирски концерт во Демол. Пресуден настан за неговата кариера и моментот кога целиот свет слушнал за него, изведбата на двата концерти за пијано од Шопен во салата на Московскиот конзерваториум во придружба на Московската филхармонија. За прв пат настапува надвор од Русија во 1985 година. На 16 години го има својот дебитански настап во Западна Европа во придружба на диригентот Валери Гергиев. Кисин никогаш во својот живот не учествувал на надпревари, но тоа не застанало на патот целиот свет да дознае за младиот виртуоз. Го изведува клавирскиот концерт број 1 од Чековски со Херберт вон Карајан на новогодишниот концерт со Берлинската филхармонија. Сад го освоил со двата Шопенови концерти со Њујоршката филхармонија под палката на Зубин Мета во Карнеги Хол. Слушателите го прифатиле со стоечки оваци, останале без див на виртуозноста и личноста на младиот Евгений. Период, еден од водечките музички критичари во Русија напишал критика за извонредниот талент на Кисин, која изобилувала од пофални зборови. Но токму крајот на критиката е оно што го привлекло вниманието на Евгений. Во едно интервју Кисин ја цитира оваа критика. Генералниот впечаток кој се добива е дека досега се за Кисин беше лесно да го отсвири, некогаш дури и прелесно. Негативното и позитивното за неговата уметност доаѓа токму од тој факт. Се што слушнавме досега е производ на неговиот извонреден талент. Ова секако е прекрасно, но воднина нешто мора да се промени. Што, кога, во која насока? Се ке зависи од тоа. Покрај сите критики кои се восхитувале на неговиот талент, ова малку поразлична, но не негативна критика останала во сеќавањето на пијанистот и може би влијаела на одлуката за неговата иднина. Кога матурирал од Музичката академија Гнесин, сите кои ја следеле неговата кариера очекувале Кисин да се запише на престижниот Московски конзерваториум. Но тој и Ана Павловна добиле несекојднева понуда од академијата. Тој да остане под менторство на Ана. Двајцата без размислување ја прифатиле оваа понуда. Одлуката на Кисин да не го продолжи школувањето во Московскиот конзерваториум е клучна за негово формување како пијанист. Иако тој самиот не верува во руска традиција, факт е дека таа постои. Конзерваториумот Чековски тренирал линдинет приварувачи. Кисин се докажал дека нема намера да биде тоа. Таму се изучувала интернационално прифатена техника која до ден денес важи за најдобра и најсовршена. Тоа значи чиста техника, строго придржување на напишаното и тежок и груб тон. Повеќе се обрнува внимание на техничката градба на делото, отколку емоционалното значење на музиката. Одбегнувајќи кон конзерваториумот, Кисин го покажал својот дар. Креирал свој стил кој се навреќа на романтизмот, период во кој се контролира звучноста, има певлива мелодиска линија. Мук се покажува без грубост, има модификации на темпо и се пронајдува поезија во музиката. Овој стил, кој дотогаш не бил толку познат за слушателите, го забележуваат во појавата на Кисин и несомнено го прифаќаат со восхит и со желба да слушнат нешто поразлично.
BBC го поканува Кисин да го изведе првиот соло рецитал на The Proms после 103 годишна традиција без ниту еден пијано соло рецитал. BBC очекувале голема посетеност и сцената ја поставиле на средина, така што пијаното и Кисин биле обкружени со публик. Тоа и се случило, во салата имало околу 6000 луѓе кои чекале да го слушнат младиот пијанист. Евгени секогаш сака да го задоволи слушателот, одбирал виртуозни дела како рапсодија и етиди на Лист, Паганини варијации и слични композиции за завршници на неговите концерти. Тоа се променило на овој концерт. Кисин решил да изведе дела од неговиот омилен композитор Шопен, Венокторно опус 27 и сонатата во Хамол за крај на неговиот настап. Оваа промена публиката ја прифатила со овации и ентузијазам. Мислам дека тоа ни потврдува колку публиката ќе знаела да слушне нешто ново, различен пристап кој делата од романтизмот. Сметајќи публиката за најбитен фактор во неговата кариера, ги задоволил нивните очекувања, кога на можеби еден од најдолгите бисови ја изведил виртуозната етида ла Кампанела. Се верува дека токму овој концерт ќе остане еден од најзапаметените настапи на концерти на шеталиште. После 36 годишна кариера и одржани безброј многу концерти, слушателите се уште се восхитуваат и можат неуморно да ја слушаат музиката под прстите на Кисин. Доказ за тоа се стоечките овации кои предизвикуваат тој да се врати на бис и до 12 пати и да ги задоволи слушателите со валцерите и ноктурната на Шопен, прелудиуми од Рахманинов дело од Шуберт, и тоа да трае скоро и колку самиот концерт. Кисин не навреќа на традициите од 19. век во стилот на Антон Рубинштајн, Рахманинов, Жозеф Левин и старите словенски школи со својот топол и мек тон. Сето ова го представувало романтизмот кој за публиката во 90-тите години на минатиот век не бил толку познат. Многу малку млади пијанисти имале афинитети кон овој стил. Евгенија користи музиката за да се изрази себе си, но и композиторот. Од некаков мистериозен извор ги црпи старите романтичарски карактеристики од скоро заборав. Постојани и нежни промени на темпото под совршена синтеза на емоционална и интелектуална контрола. За разлика од долгиот период на вешто, но пентантно, грубо и механичко свирење на пијано, Кисин произведува звук на клавијатурата што се топи и никогаш не е напнат. Неговиот репертуар на почетокот бил сконцентриран скоро исклучиво на раните романтичари, кон кои тој имал поголеми афинитети и несомнено ги изведува со раскошна музикалност и сензибилитет што му се допаѓало на слушателот. Подоцна ги додава композиторите како Рахманинов, Брамс и Шостакович на неговиот репертуар. Кога во една прилика му предложиле во неговиот репертуар да додаде дела на Бетовен, Кисин рекол: "Не сум спремен за тоа. Ги знам сите негови сонати, но Бетовен е за подоцна." Кисин ги изведува двата концерти за клавир од Шопен, концертот број 1 од Чековски, мазурки од Шопен, етиди од Рахманинов и Лист, уште од своите најмлади години. Но секој пат кога повторно изведува некој исто дело, тој одново ја воодушевува публиката. Иако истите фрази ги свири можеби по стотти пат, Евгени секогаш има нов и свеж пристап кон секоја свирена мелодија. Љубопитно го истражува секој тон и го магепсува слушателот. Thank you.
дискографија се состои од 48 албуми, меѓу кои се сретнуваат и студиски снимки, концерти снимани во живо од кои би ги издвоила. Двата концерти од Шопен, рециталот во Токио, соната број 6 од Прокофјев, мазурки од Шопен, концерт број 1 од Чековски, концерт број 1 од Шостаковиќ, концерт број 2 и етиди опус 39 од Рахманинов, пиеси од Шуберт и фантазии опус 116 од Брамс, концерт опус 54 од Шуман, концерт број 3 од Рахманинов, ноктурна и фантазија од Шопен, концертни етиди од Лист, 4 балади од Шопен, карневал опус 9 од Шуман, соната опус 5 и унгарски танци од Брамс, полонези од Шопен, концерт број 2 и 3 од Прокофјев. Евгений редовно има турнеи низ Европа, Америка и Азија. Има настапено со сите врвни оркестри во светот под палката на диригенти како Клаудио Абадо, Даниел Баренбој, Саймон Редл, Валери Гергиев, Владимир Ашкенази и многу други. Има изведувано камерна музика со Исак Перлман, Марта Аргерич, Михаил Плетнев, Владимир Спиваков. Евгений Кисин го има сето тоа што еден пианист го посакува и се стреми да го постигне. Прсти, тон, необична способност да знае кога да промени темпо, да истакне внатрешен глас и да потенцира фраза на најсуптилен и најмузички начин. На публиката тоа не е толку забележливо. Тие слушаат музиката која е романтична, топла и чувствителна. Се навраќа на толку стар стил што сега звучи сосем ново и со тоа ги воодушевува професионалците. Но што е најбитно, ја остава без див публиката ширум целиот свет.